Ако може малку. Чек, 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 уште малку. А ќе може за смртниците долу? Кај мене ајде сега. Мислев дека си слободен. Како слободен? Бе, си имам работа, јас работам, не гледај. Е, па добро, ако не ќе наминам подоцна, ај. Не, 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 дојди, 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 не. Врати се. Кажи сега поарно да не ме малтретираш, после пак гледам и ти нервозен си нешто. Значи, вака, има еден смртник од Теба. Од каде? Од Теба. А, Теба! Смири се малку. Смири се малку. И? И тој смртникот изгубил се. Нема ништо, па сега моли ако може да. А жртва? Што? Дали има даено жртва? Денес нешто ми се сака жртва. Крава, пример, а? Жртва има? Не, нема жртва, ама тоа сакам да. Нема жртва. Ништо. Дај друг. Што да правам сега? Дај друг, ај. Друг, друг. А, да. Овој моли пак ако може да не удри гром во. Од кај е? Исто од Теба. Од каде? Од Теба. Смири се, ти реков, малку дете, смири се. А жртва? Нема, нема жртва. Нема жртва. Нема. И што да правам сега? Дај друг, ајде, ајде, дај друг, друг. А, да. Има уште еден. Овој пак моли. Од кај е? Не е важно од кај е. Овој има дадено жртва. Има жртва? Крава? Не. Што да правам сега? Ајде, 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 треби се, треби се. Ајде, летам. Врати се, врати се. Аме рака. Ти леташ ваму таму. Летам, летам, летам. Смири се, бре, дете, смири се, смири се. Како прво смукалка си, смири се. Ти леташ наваму натаму. Ова ќерката на Инак со реките ја имаш видено? Ио, ќерката на Инак со реките. Ио, бре, Ио. А, Ио! Да, ја видов сега таму долу. Каде долу? Долу таму кај реката. Кај реката, а? Што велиш? Да и се спуштам јас како едно облаче бело, а? Бело, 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 тоа бело, бело. Смири се, бре, смири се, бре, дете. Цел Олимп го шмркна, смири се. А, да и се спуштам како едно облаче бело, а? Што велиш? Јас велам дека Зевс има работа. Ајде, ајде. Летам! А ми рекоа, земи го детето да се социјализира. Ио! Не брскај, ма ме натопи цело. Ој ти облаче, облаче ле бело. Не сум облаче ле бело, туку сум Зевс. Богот над боговите. Зевс? Зевс, Зевс. Од глава до петици. А што сакаш ти, бог на боговите, од мене? Ами, да ми попреш малку метани. Да. Аха. Да ми се помолиш малку. Да. Да клекнеш малку пред мене. Да клекнам, ако не сакам. Ако не сакаш, или ако не сакаш. Дека ќе фрлам уре на ровја. Шлаба, бада, бада, ба, бло, бло, бло. Туф, туф, туф. Една ровја да убие татко ти. Леле, леле. Татко ти е мајка ти. Портике турнам, пенџери урнам. И тебе и умри, пак ќе те земам. Ами, ако е таква работата, ја мислам да направам некоја метанија. Колку да ги кортолам татко ми. Татко ми е мајка ми. И тоа е еден кебап, себап. Себап е, ја така велам. Епа ај, епа ај. Каде? Да ја кортолиш мајка ти ем татко ти. Ајде. Ајде, ајде, онде, дај рака. Да виж овде како се кортула мајка и татко. Тој таму. Леле. Немој во копривите, ти реков. Шо меко си, значи. Ау! Зевс! Зевс! Жена ми. Шо да правиме? Зевс! Ми текна. Шо? Ми текна. Да те претворам јас тебе во една кравичка, се пасиш тревичка и кога ќе замине жена ми, и после ќе те вратам пак во девојка. Шо? Не сакам. Како не сакаш, се слушај ме, ќе те претворам во една кравичка, убава кравичка. Не сакам, ма. Шо? Не, не, оди види. Оди брзо, брзо види па таму. Види, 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 види. Е? Зевс! Зевс! Каде си, Зевс? Излегувај веднаш! Каде си ти? Каде си ти? Зошто се криеш? Зошто се криеш? Што бараш таму позади дрвото? Што бараш таму позади дрвото? А, да, да. Хермес дојде ми вика: „Зевс, да не имаш бе едно онакво што се клава на онаквото за онаквоење, што е?“ Викам: „Чекај да видам.“ Го гледам. „А, не, немам,“ му вика. „Немам такво.“ „Види,“ му вика, „мислам дека видов таму за дрвото, да видиш таму дали.“ Зевс! Зевс! Пред малку те виделе овде со некоја девојка. Чекај, чекај, ваму, дојди ваму. Со некоја девојка те виделе тука. Не ме виделе. Не, не е точно. Не е точно? Не е точно. А, ако не е точно, тогаш зошто се криеш? Зошто се криеш? Зевс! Зевс! А, нели ти кажав, бе, ми, да Хермес дојде. Хермес дојде и ми вика: „Абе, Зевс, имаш едно онакво што е за онаквоење, но знаеш, оно онаквото што го викаме што е за онаквоење.“ И јас му викам: „Абе, види таму што е, Мирна.“ За онаквоење. Кој има таму? Кој има таму? Таму, позади дрвото. Таму, позади дрвото! Крава бе, Зевс. Крава бе, душо, крава, крава, кравичка, мила кравичка, си паси травичка. А ти? Шо јас? А јас си правам друштво на кравичката да си паси тревичка. Не, не, не ми цукај. Ти дали сериозно мислиш дека јас имам нешто со кравата? И јас да имам нешто со крава? При тебе жива, јас друга крава. Молим? Молим! Јас ова нема да го поднесам. Јас ова нема да го поднесам. Еве ти кажам, јас сега си одам, еве ти ја кравата, твоја си е, што сакаш прави. Си одам. Чекај, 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 чекај. И сега јас што треба да правам со кравата? Па што сакаш прави со кравата? Твоја си е кравата. Ти ја подарувам кравата. А, и толку? И толку? Абе, што мислите вие, бе, си имам работа? Бе, треба да работам, не можеме да се занимаваме со вашите крави овде. Што да правам јас сега со тебе? Па да идеме на шопинг. Зеф!